Штоени гледачи, добар ден, добре дојдовте во емисијата Очи во очи на телевизија 24. По локалните избори, односно вториот круг, тоест пред два дена, од владата излегоа со соопштение дека сите партнери од парламентарното мнозинство изразуваат поддршка на владата и дека не се потребни предвремени парламентарни избори, односно дека тие бија втурнале земјата во политичка, економска, обштествена и безбедносна криза, но и дека истовремено ќе ги закочат процесите на европските интеграции на земјава. Од друга страна, пак денеска ја слушнавме пресконференцијата на која се обрати лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, во која токму повика наспротивното, односно на брзи предвремени избори, и тоа со истите цели, обезбедување цврста, стабилна влада која ќе се соочи со сериозните предизвици кои ја чекаат во државата, ги наведе како причини енергетиката, ценовните шокови, поскапувањето на струјата, односно справувањето со ковид пандемијата, но исто така не пропушти да ги спомне и ЕУ интеграциите, за кои пак тој кажа дека има големи забелешки за ЕУ интеграциите, односно дека смета дека тие се во целосен застој, па дека се потребни коренити и радикални реформи. Ете, за тоа зборуваме, дали се необходни предвремени парламентарни избори, некако и едната и другата страна со истите аргументи, а пак дали постои ли оправданост за предвремени парламентарни избори, дали се необходни, дали се неминовни, во каква позиција еве се наоѓаат политичките партии. Едноставно, значи, да или не, што мислите, како понатаму ќе се развиваат овие прашања. Тоа е денешната тема, мислам дека особено по денешната пресконференција, на која веќе не станува збор за парламентарно мнозинство, мандатари и така натаму, туку директно еве се бараат предвремени парламентарни избори. Еве се соочуваме со една нова ситуација. Едно е кој ќе направи повеќе, а факт е дека многу проблеми постојат и дека со изборите ќе се пролонгираат многу работи, така да прашање дали едноставно е и време да се губи чекор во избори, дополнително секако и да се трошат пари, но особено ако тоа би подразбирало дека кој да дојде, барем еднакво добар би бил, а камоли полош. Значи, евентуално, доколку екстремно подобар би бил и би радикално ги сменил работите, може би и да се размислува. Во таа насока еве и темата, колку се навистина необходни, затоа што сме токму и помеѓу две работи, а тоа една страна е времето кое ќе се изгуби, средствата, и од друга страна евентуално застојот кој ќе биде предизвикан, а токму ургентно е да се решат многу работи. Повелете 609-1924-609-1925 се телефонските броеви. Добар ден за првиот гледач. Добар ден. Поздрав до вас, повелете. Да, добар ден. Насуќе на телефон. Аха, ве поздравувам. Добре дојдовте. Тоа конференцијата, пресконференцијата е слушав на Мицковски. Аха. Хитно така избори. Ле-ле-ле-ле, мајко. Он, кој знае што има спремено, неколку десетици милиарди сигурно за Македонија, па така вика. Е тоа, ми мајка. Он нека излезе во јавноста, локалните избори, у која добивка беа? Градоначалници, да, ама бројчано, сега само има 419.000 гласачи, ВМРО-ДПМНЕ има 400.000. 61 советник повеќе има сега само во Македонија. И што сакал, што добил. Нека му е со среќа. Тоа мисли дека така добил, па и парламентарните ќе добие. Ќе почекаме. Премиере, не може се изложиш ни оставка да даваш, ни парламентарни избори. Терајте напред, можеш малце да освежиш околината или некој министри или советници што имате околу вас. Освежете малце, да имате нешто ново и тераме напред. Одиме во ЕУ,
одиме сегде, одиме напред, економијата е више, друго ништо не останува. Само напред, душегрисник Митковски, струјата ќе поскапела, инфлација, не знам што. Е, он како ќе го избере тоа? Од неговите хидроцентрали ќе даде струја без пари. Е, тоа, ќе се прашаме. Поздрав и си најбави. Поздрави до вас, секој е добро. Добар ден за следниот гледач. Побелете. Дали се слушаме? Побелете. Добар ден. Добар ден, еве се слушаме. Јас ќе кажам противно од овој гледач. Исо, да те прашам лично. Имаш 2000 плата сега на работно место. Дали ќе напуштиш ти да одиш на друго работно место? Овие од парламентот сигурно не би ја сечеле гранката каде што седат. Ова се со фас дипломи. Што досега направија? Само е бутна државата повеќе во долгови. Народот си го кажа своето. Сега да испаднат на избори, мислам дека уште поголем удар ќе добијат. Јас би сакал сега да бидат парламентарните избори со цел ако дојде ВМРО или некоја друга, не СДСМ, да се прекратат преговорите со Бугарија. Подхитно! Затоа што овој заев во одење може да подпише некој договор кој после 2 години ќе го дознаеме и ќе биде многу штетен за Македонија. Ќе не продаде. Друго, школството ни е уназадено. Школството мора да се врати по старо. Оттупевме. Јас сум за нови парламентарни избори. А овој што нема образ, што вика, дава оставка, тоа нигде го нема во Европа, ни во светот. Ајде, ја ќе дам оставка, а вие ќе ме браните мене. Тиганската работа, нека ми избинат ромите. Ова е издрека една само. Јас сакам веднаш избори. Исто биди поздрав. Благодарам ве, поздравувам и јас. Добар ден за следниот гледач, поверете. Ало? Поздрав, во програма сте, се слушаме. Здраво, брат. Здраво, здраво, поверете. Вака сега. Кога ја би одлучувал, би направил заедно да бидат парламентарни со локални избори, да има пратеници колку што има и како се вика и градоначалници, значи 80 пратеници се доволно, да се скратат тие заменици, министри и така натака и така натака, сето тоа е пашка работа. И народов што се смешни овие што се лигават за една или за друга партија, затоа што имаат некои ситни лични интереси, се смешни. Дајте некој идеја во емисијата, не да се лигавите, да се гребете. А тоа е дека треба да се забранат апанажите, сите овие пратеници кои ќе заминат, или министри, или градоначалници, или директори, сите тие да знае народот, взимаат по 1000 евра без да работат година дена. Тоа треба да се забрани. Најсиромашна држава сме во Европа. Тоа е она конструктивно што треба да се направи. Да се забранат палици исто така. Значи, треба да бидеме конструктивни и таа оставка ваква, таква, онаква. Треба да се знае. Оставка е оставка. Нема... Давам оставка, па не ми ја примаат оставката и оние работи што се прават. Идеално би било кога секогаш, не само сега, имаме само експертска влада, составена од најголемите умови во Македонија, а не партиски послушници. Што имаме ние кај нас? Лидерот на партијата што победува, станува премиер. И што сака? Така, ве поздравувам, ви благодарам. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден, колега. Повелете. Иван Андреевски на телефон. Ве поздравувам. На Македонија, после толку избори не и треба други избори. Второ,
овие што се случило остапки, немој да мисли дека сега му текнало на зајави и ја од утре познесувам остапка. Во светот, 1000 народи поголеми од нас сака да има држава, не дава држава. Ако ќе влежите вие во големите играчи, како што е НАТО и ќе биде и Европска Унија, тука нема излегување. Према тоа, нека научи овој народ дека државата мора да сочува, а ова што внатре се случува, тоа е релативно. Локални изгуби овај французино таму, па уште мора да го заврши мандатот. Второ, што ќе направиме сега ние, ако поедеме на планини, па ќе бидам до април-мај. Неко не се изреши овие, а он ако сака да си иде, тоа е негов лично право, а не е случајно, нека си замине, па имате таму, има кадри, има ова, освен ако не го напушти мнозинството во парламентот. И тоа е наука, тоа не е так кажување баба и жаби. И второ, средните, било кој да дојди, на Македонија не и треба повеќе од 40 општини. На Македонија не и треба повеќе од 300 агенции, никој не знае што работи. Агенции во здржавите се создаваат, кога колку министерства, тоа се помошни, второ колено, помошни средства да ти помога, по села, по градови, по ово. И четврт, нашиот буџет, поделете го на 4 колко е милиарди, на 80 общини. Ако ќе го поделите, на 40 е друго, ако ќе видите дека Скопје е пола Македонија и големи градови бито од ето, па, дали некој има ум? И немој да мисли дека ова заминувањето е... Така, е, туку така преку нај, предпоставам. Да, ви благодарам, ве поздравувам со почит. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Добар ден. Поздрав до вас, повелете. Благодарам. Еми се шите, прво нема потреба да се вредени избори. Затото и тие, еве, нека се променат. И по опозиција да дојде на... Дали ќе разкинат дека имат повеќе од макси 65-70? Дали со 65-70 ќе бидат толку комотни да решаваат државни проблеми, како што да речеме, таа влада го има тој проблем. Меѓутоа, ние сме во далеко друга поповолна состојба, каде што после поминувате од НАТО, треба да влеземе во ЕУ, треба да се стрпат и едните и другите. Значи, да го искористите сега после завршувањето на гласањето во Бугарија, да се најде начин, постои можност, ако одглават тој нивно вето, да можеме да влеземе. А веќе кој кандидати преговори. После тоа нека разаснуват како сакат, како нека пиве кој сак. Но не треба сега да се прави тако спеки, да се прави иллузии дека ние можеме. Значи, со вакви две партии јаки, значи, не може било кој да биде да владе комотно, слободно и да има резултат. Секогаш, значи, кај нас основно е, се не завршуват изборите, требараме од нас на избори. Ние сме, да речам само едно позитивно, од оно време кога имаше пукања, убивања и така натака за време на глас. Сега дојдеме до степен, да речеме на едно поцивилизирано општество, поцивилизирано гласање и сега може да го попалиме се тоа. Но треба да бидеме објекти, да не бараме сега во овој момент. Нека завршите тоа, па после нека правиме што ќе. И уште една замолница на оно што беше сега малце, тоа со тој лига режи. Фактически сите нас кои се чуваме во ова убава емисија не прави лига, не прави просто, не прави не знам какво. Дали тоа има малце чувство во себе, што зборува и како се отнесува. Тоа е јавен медиј, треба да... Так, ви благодарам и за јавувањето и за ова укажување на потребата, необходност од добри, ако ништо друго, манири, дури ако не сме до крајете добри. Повелете добар ден во изразувањето, мислам. Повелете. Почитуван човек и водител, и почитуван претходниот соговорник, воопшто да не е изненаден. Тоа се искомплексирани, фустрирани, ограничени и со плитки размислување. Особи кои што на овој медиум проба да го лечат личниот комплекс на просутилукот. Видете да ви кажам, значи во животот
Противречността е благодет. Противречност, ако си имало семейство, то е право на демократия. Семейството иде напред. Так. Па дали децата, чедата кажале мака или внуците, значи има парламент, има дискусија. Истото тоа и во работните колективи, и во институциите. Знаете што е кај нас трагедија? Кај нас е трагедија на неукоста, на опортунизмот. Опортунизмот е близкост на неукоста, на простотилукот, на комплекста, што, како да кажам, еден сегмент од генот. Тоа е многу загрижувачки. Кај нас многу не има вакви. И сега так. Пазете фирерот, овој лидерот, излага и кажува, дајте да ги решиме проблемите. Абе, човеку, абе, природата со тебе не може да го реши проблемот, злате. Абе, мачка да пройде поред него, ќе се струпори, ќе пцои са. Он ќе остане жив. Злоба. Па гледайте сега Бугарија како реагира. Просто жали што ние имаме, морам сега да го именувам, со тешко срце, ВМРО, ДМА, вие растура кучата, го растура Балканот на чело со овој предавник. Глода. Благодарам тие. Благодарам ве, поздравувам. Добар ден, поверете. Добар ден, се слушаме? Да, да, поверете. Поздрав до вас и до гледачите. Поздрави се, така. Па вака сега, мислам, знаете, има зашто да си отиде, не ме назираше добро. Ама сега, ВМРО напред државава джубокс. Бутни паричка, да избори. Бутни паричка, да избори. Значи не може на секоја година, еве, нека ги плаќа 15-20 милиона колку се едни избори, нека ги уплати парите однапред, па да идеме на избори. Овака ништо, ниту нудат нешто, освен овој бил криминалец, са, имат за многу работи и права. Ма, треба да понудиш нешто со конкретна програма, и па да идеме на избори, да имеш што не очекува. А не од 3-4 месеци мафтосување со формирање нова влада, па истите криминалци од затвор ќе ги извадат, ќе ги вратат назад на министерски места. И што сме добиле ние? Пак меѓуетнички лоши односи, блокади од надвор. Тие гледат уште, од сега се спремаат тие договорите да ги оништат. Па да не беше Охридскиот договор, да не се почитуваше, сега ние пак ќе имавме војна. Да не влеговме во НАТО, пак ќе имавме некоја меѓуконфликт, најверојатно и војна. Значи, им се смачи на овиот запад да не гледат како се парпеламе, што се вика како компири во вреќа. Значи, мора нешто, излезете со конкретна програма. И Мицковски доставише како шпиц кандидат, нека излезе, тој му е страф од неговата партија да излезе да побара подршка, дали ќе го реизберат, а не да се вади на Митко Јанчев, победиле пример во Каварац, се однака го спомнувам, наместо да ги сменат местата, битко да му биде него главен, тој на таквите луѓе што се способни ги бутка под тепих. За ни знаев не е подобар, ама барем нешто видовме сонце помалку сега. Така да, нека понуди нешто реално, нека понуди вистинско, па ајде да видиме дали треба да излеземе на избори. А не само ајде да се трошат пари. Благодарам. Ве разбирам и ви благодарам за јавувањето. Добар ден, повелете. Добар ден, почитуван водител. Поздрав до вас, повелете. Одамна не сме се чуле, немаше намера да ти кажам за овај Диме, исти како предходнио. Навредува, па како го е навредуваше кандидатката за председателка со Пендаровски. Бабичка, па за левица, овај Диме. А сега го критикува предходнио. Како него е срам, како нема гре. Слушай сега да ти кажам искрено. Да, да. Победа. За овие 2-30 години претежно земјоделието не се најде салам министер да го подобре земјоделието. Земјоделието година низ година тоне, господине. Моето село имаше стотина млади брачни парови, изистираа со неколку илјади овци. У Силија стана, сега има тројца само возрастни преко 80 години. Сеги Силија. Ако го поклонили на некој почитуван водител,
Па дај тие 5-6000 овци в работи, бе. Дај тие земјоделие в работи млади луѓе, бе. Не само ставаш му капитал, да има капитал за параунути, оплашкаје криминалци, ај да очистваме едните и другите. Ти си степа за хотелите, бе. Кого браните, бе, луѓе? Кого штитите, бе? Кај оде Македонија, земјоделието за 30 години, каде ојде, бе? Кајте ме, која култура е профитна, бе? Кој луѓе, кој земјоделец е заштитен? Сите го пропастите на земјоделец, стошарство, овощарство, тутунарство, ја го ризите 50, просто не со знати, бе. И откупо е жално и срамно, бе. Само гледате СДС и ВМРО, бе, не ли бе, гребе за еднината, бе, изпозиција еднината од собствена држава да се засрамете, бе. Имате ли малку акъл мозок, бе, шо зборете, бе? Да се затраете еднаш да се изглупирате глупаци едни. Добро, само ме молам, ете, не мојте со такви зборови и вие се тревожите и, ете, внесуваме и немир. И секако го спуштаме. Нивото, а и резултатите, ефектите од оно што треба да го даде еден разумен разговор. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете, во програма сте. Поздрав. Благодарам, поздрав. Не го знали господинот, не се тревожи, тој само малку повисоко викаше, иначе шлепе за земјоделците се залагаше и сега не кажа ништо, значи и да има предвремени избори, за него и тие, и тие не са кнечинат. Ја свака ќе кажам накратко, биде ти е кратко време. Да, ајде, погледате веднаш, така. Не можам да... Разбирам, да. Не, па разбирам дека за минута и пол, две, не можам се да кажам што ми лежи, нешто велени, што знам и што сакам да окажам. За предвремени избори, парламентарни избори, еве, одма има најава, денеска читате во, на социјални мрежи, дека бараат хитни предвремени парламентарни избори, биде че оваа влада не може да се справи со предизвиците, со дали со кој предизвици не кажуваат. Сето важно, оваа влада не била способна, значи и сега и... Кажано е генерално енергетика, поскапувања, пандемија, ЕУ интеграција, исто така. Да, значи овие сега што ќе дојдат, мислам дека тоа сето ќе го сределе, така да, ама види ја што ми е. Немаме новост, немаме новина, не знам дали може некој да се преобрази во нешто од пред 4 години, па се преобрази многу, многу подобар и да направи се пред 4 години. Не беше ништо подобро. Ја покачале са минималната плата, па минималната плата беше 8.809, не беше пред 3-4 години. Така да ја, да ти кажам право, не гледам ништо подобро од овие. Е, сега почна дека преспанскиот договор мора да се почитува, вика, и тие од Натрешно-Македонска револуционна организација признаваат дека мора да се почитува. Не смееме, тоа беше завршена работа била. А пред изборите, ние ќе се бориме додека сме живи, преспанскиот договор да се реши преспанскиот договор, да се укине. Така да, сето е ова, ниже јас не знам, весна има да си бавам таму некои турски зборови. Ова нема ништо од оваа влада што ја нарекуваат од ВМРО. Гледај ги ти. Така, да, ви благодарам, ете, да, за жал, кратко е времето, веќе истече, затоа и не ставаме, барем во оваа емисија, тема која, не знам, би анализирала повеќе во длабочина, еве, повеќе една констатација, перцепција, па така и денешната тема, што мислите, дали се необходни, па и дали се неминовни, ни впрочем, парламентарни избори, односно, вонредни. И што би донеле? Целата работа е барем да има нешто подобро, дури ако е исто прашање, а камоли ако е полошо. Независно кој е, не алудирам. Промена со цел да има промена на подобро, на општата состојба. Повелете, добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Повелете. Добар ден. Да, да се слушаме. Погодам до ПДСО и до телевизија 24. Благодарам, повелете. Вие имате ставено добра тема на екранот, али да се, јас да му кажам на овие сите што се јавуваат. Системот на државата не е социалистички. Што бараат да ги унапредат земјоделците, да градат фабрики? Не. До 91 година тоа беше господа. Од 91 градиме систем капиталистички во Македонија. Никој на никој не му гарантира дали ќе има пласмен на робот или не пласмен. Затоа треба да формираат господата земјоделци своја акционерски друштва за пласмен на робот. Тоа треба да знае овој што многу луто дискутира дека земјоделието... Не,
земеделието си тера. 540 милиони евро се даваат субвенции. Нека мисли над со главата. Не треба толку жустро да дискутираме. 30 години како е, така е, системот на уредување таков е. Не е социалистички. Така да треба да се прилагодиме ние новој систем. Сега се оградиме. А за ова што бара господинот Мицковски предвеме изборишка, да кажем, тоа е една девиза од Никола Груевски. Секој две години бараше избори праше. Значи, за има 4 воредни избори направено за 12 години. Така сега да кажам дека ова никого не носи на некој пиедестал. Овде никој не нуди ништо, само кажува криминалци, убици, не знам, абе тој, видите, тој е несоодветно на вокабуларот на господинот Мицковски како висока интелектуална личност, професор, доктор. Нека кажи кај му се 12 хидроцентрали, ако мисли дека некој крадел. Тој кради, не кради некој друг. 12 хидроцентрали во Македонија, а не накажува дека енергетиката е на нула. Неки дај парите од енергетиката, ќе има Македонија. Ви благодарам много. Благодарам, ве поздравувам. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Раде Василе под Кавадар. Поздрав до вас. Дали се потребни неосходни предвремени парламентарни избори? Однапред ќе кажам не. Ова го велам затоа што досега видовме партијски влади како ја водиа државата и до која дереже ја донеса. Без разлика од која партија била владата, дали од ВМРО или ДЗ. Сите досега во последните 27 години, не ја ставам овде ка првата експертска влада што беше за создавање на држава. Так. Другите, сите што доваѓа на вас, доваѓа со единствена цел. Само себе збогатување и збогатување на нивните најблиски соработници. Народ секогаш беше отпрлан како 13-то прасе. Никој не мислеше за народ. Затоа сме сега донесли до вакво ниво. Вече не ни е потребна партиска влада. Потребни се експертски прикалени луѓе. Луѓе што знаат да работи, луѓе што се признати во светот за нив та работа. Од такви луѓе не треба ние да создадеме влада, експертска влада, а не партиска влада пада враќава. Не било езвеќе, било ВМРО. Поспа че с мене видовме како работат тие. Не било. Мора, а ние имаме се уште во Македонија добри експерти, кои што и текако знаат да работат. Така. Затоа вела во ова време ни треба експертска влада, на што тешки пине дојдоа. Енергетска криза, пандемија голема, енормно повртачување на цените секојдневно. Не може некоја од партија дете да ми стават, но тук излегло купите прво работно место да биде министер. Што ќе допринесе тоа дете за развојот и Македонија да оде напред? Ништо. Тоа допрва ќе се учи. Нас ни требат научени кадри. Ние ги имаме тие кадри, само неколку партијите ги отфрлат. Не биле подобри за ними. Не биле подобри затоа што се добри луѓе. И затоа на крајот ќе кажам дека не ни се потребни парламентарни избори ако бидаме пак од ВМРО ДЗ. Мора да ги најдеме експерти, да ги имаме овде во Македонија луѓе. Фала многу и пријатно. Ви благодарам и јас ве поздравувам. Добар ден, повелете. Ало. Поздрав, повелете. Видете вака. Пресе да се пожелам една работа. Јас сум пензионер. И да ви кажам, се збори покачување на суди и на овие, на сите. Аби како бе, овој министер не забори да не спомне нас пензионерите. Па утре ќе вика, ние покачиме, ние покачиме. Ама никој е, на сите телевизии не слушнав. Може би ви имате информација, дека може и за нас ке се качат пензиите? Или немате таква информација? Немам за сега да ви кажам ништо, барем и до сега. Ама јас се чудам на овие пензионери, што, пошто ние ко пензионери, само се ува. Па не е да му текне, а ве слушай. Дајте, кажете дали пензијата ќе ми се качи, така ќе биде, вака ќе биде, река, не заборави, што се случија. А прошли пат ни качија 36 динара. Чути, добро беше, 36 динара. И викав, не се качи на овие, но не се качи. Аби, на пензионери 36 динара и се пада нека да качиле. Так. Ајде, пријатно. Ве поздравувам. Добар ден, повелете. Добар ден. Поздрав до вас, повелете. Поздрав и до вас, благодарам. Благодарам. Вака јас ќе кажам, што зборуваат за капитализмот. Капитализмот е општество од кое има најголем бенефит 5% од најголемите богаташи во светот да живеат раскошно во палати, ништо да не работат
И затоа ќе направат се да се одржи капитализмот, но не верувам дека ќе успеат. Затоа толкова. А за темата, јас мислам дека треба да се состави влада од експерти, што се најдобри, и да ги изберат луѓе или водачи на држави или представници од други држави од надвор, да дојдат и да ги изберат кај нас, кои се независни, непартиски и едно време да ја водат така државата, па да се оди на избори и да поставуваат овие партиите некои интелигентни луѓе што имаат надприродна интелигенција, која велам надприродна, некои ја имаат повеќе, некои помалку, некои дури и што има таква функција интелигенција, ја откара државата во лош карат, Бранко Цеменковски, много интелигентен човек. А кај не се државата, значи тие грешат. Треба да работат правилно. Значи, прави луѓе на право место треба да се стават, на тогаш на избори, вака, едни дојдат други, те си отидат и па постаро се продолжува и надзор од надзор за сите процеси што се случуваат во државата. На други теми немам време да зборувам. Ви благодарам, ве поздравувам, добар ден, повелете. Здраво, другарче. Здраво, поздрав до вас. Па, ке те масирам денеска, ша ти пром се... Напротив, бебе, барем разговараме убаво што. Па, вака, па те, ја ви кажал, тука да дојда тој Пабло Ескобар, на стари, Данијел Ескобар, ме па, не се го грешам, као... Постојано грешите, да, ама тој, сам тој... се исправате, ве остави. Да, добро, важно се коригирам. Так. После тој Гир, таму Ричард Гир, не, да, Девид Гир, бе, Девид Гир. Да, тој, нели тој е Енглес, ама е дел од Европска унија, не ми се верува, дури најмалку ми е необична. Па представник, да, кај нас Евроамбасадор. Па чудна работа, како он што барацк? Тој Брекзит направи, ајд, клоца у газ, и извини за ово последно, не беше со намера. Значи, не треба да биде дел од Европска унија, што баран така. Значи, он ете, да го речеме, да биде нешто така влада, власт да биде, и оној Тедрос, таман да го менја овој нашиот, Филипс. Е, така, и ке се ја тераме работа. Енако, овие безработници и килавци, што сакаат влади да прават те едните, други, значи, предвремени едни, па предвремени други, и се све рамолевци, апаши и грабачи, и бездушни антидржавни елементи се тие, ништо повеќе, тие не се за држава Македонија, тие се само да ја уништат, затоа што лапат и на крај ќе отидат у Софија, ќе наоѓаат лак и ќе решат, ајде сега договоривме со Софија, готово ќе бидеме бугарчиња од утре. А воедно и сакам да го поздравам тој типот што кажува секогаш Лигљевци, мислам ми се свиѓа зборот Лигљевци и го ценам дечката, многу го ценам. Секогаш го ценам, такви безработни кои се качуваат на планина со лигавење, многу убаво ги опишува и ми се допаѓа неговиот мовет. Така да, тоа е тоа што у кратки црти биде ми поздравен, пријатно. Добро, поздрав до вас. Повелете, добар ден. Добар ден. Повелете. Че јас сум дали пред времена, дали техничка, нешто треба да се направи. Аха. Сад гледавме до каде не донесла. Прво ќе кажам, значи поважна е марихуаната, него е енергетиката. Ја не можам ова да го сватам. Не памтам толку години да сме дошле во ваква катастрофа со енергетика. Па добро, дали имала малку памет, чекај ќе вземе од Европска унија, ќе украдеме на нашето балканско, нема да не фатат. Ова е невидена срамота. Каде е тој што имаше лиценца и другите што влечеа приватно се продава струја, чекај, нека ги дадат сеа парите тука, нека вратат што заработувале. Ние не сме должни све граѓаните да плаќаме. Како е ова невидено? И покачување, не знам, на суди и на обона. Абе, чекај, само администрација ли живее во оваа држава? Значи, администрација, суди да земат плата, треба не стопанството да работи... Буџетот предвидува, да, за обвините ли за суди и така. Ама да, треба стопанството да работи за да земе он пари. Како може он тоа унапред да го предвиди? Јас сум работела во фирма на времето Трговска, па се знае. Сопругот работел во буџет. Буџет секој пут има најмали плати. Ова сега најголема плата. Има буџет, ова е невидено срамота. Значи, народ го оставија.
каде се овие државни резерви? Па, добро, брашно, сега, едно, друго, вакво поскапување, па нека се симнат малку де на земја и нека видат. Секоја држава има деветни резерви, данок намалува, ДДВ трнува, па овие нашиве ништо не размислува за такво нешто. Они само дај товари магарето кој ќе дојде, што ќе дојде и нека носи. Па малку нека размислат, меѓутоа што ќе дојдат другите, ако не биде така, ја мислам дека нема да онакват. Дека треба прво за народот да направат, па после да си поварат магаринјата и да онакват како сите. Затоа што народот се освести, више од средна класа луѓето дојдаа веќе на нула. Значи нема средна класа, или си богат, или си сиромаш. Так, благодарам, но добро е сега капитализам, пазарна економија во врска со тоа дека се релативно солидни платите на буџетарите. И да, споредено кој е памет или поминал низ тоа време, платите, не знам, на наставниците, на професорите, на генерално буџетарите беа неспоредливо помали отколку што се денеска, мислам, пропорционално. Културните работници, уметници и така натаму, сето тоа беше доста слабо. Мислам во споредба со денеска платено. Повелете, добар ден. Добар ден. Ве поздравувам. Така, онаква или оваква, марихуаната или енергијата, ако се збори за електрична. Па во некои случаи исто е важна. Не пожелувам на никого, ама има случаеви каде што поважна му е марихуаната него светлото. Не пожелувам на никого тоа му се случи. Затоа треба тоа државата да си води ред, а ние добро, да не наскаѓаме. Може да се плати со марихуана, да речеме. Мислам, легална. Ако добро се организира, затоа реков, не само на лично, поради болки, него и во други цели. За општо на државата и на целиот народ. Не да се дрогира, него тоа да се заработува на легален начин. Со закон, како што треба да се регулира, меѓутоа се зависи од свеста на граѓаните. Тоа што не треба да го злоупотребам, не треба, а не некој да ми стои над глава и да ми соли памет постојано. Еднаш се кажува, треба да разбереме. Е сега, ја малце за вчера се извинувам што ќе одземам неколку секунди, па зборев за името, од брзање за да кажеме се, не само јас и други гледачи ми се случило, не се доизјаснев дека основата е Македонија, но она официјално име Република Северна Македонија. Тие два збора се однесуваат на Македонија. Значи, основата е Македонија. Така. Ние сме сите пред се македонци. Така. Па после на другото кој како сака нека си биде. Така. Тоа сака само да го дообјаснам. Да, одлично. Јас се преслушав вчера уште неколку пати, да, го вратив телевизорот, ова гласот, јасно. Не сум си искажала убаво. Значи, официјалното име е Република Северна Македонија, меѓутоа основата на тоа име е зборот Македонија. И сега за предвремена влада. Да, може би ова избори треба, меѓутоа да не бидат исти, како сега, бројот на парламентарците. Ако бидат исти, ние џабе фрламе пари за избори. Собранието е блокирано. Владата не може да работи без собрание. Ако собранието не е функционално, владата не може да функционира, значи не може ни државата да функционира. Значи нешто треба да се смени кај гласачите. Так, ви благодарам. Јас се обидувам да не ви упаѓам во збор, барем кога сме во оваа емисија, па ете, две минути е времето, а ете, ако има нешто што наведува еве на потреба да се искоментира, по истекот на времето еве го кажувам, а потоа пак, со оглед на тоа што ви истекло времето, вие останувате ускратени да возвратите, но еве, затоа има како што направивте вие сега денеска, па еве, го објаснивме и тоа што беше од вчера, и ете, го развиваме разговорот и на вистина доаѓаме и до некои заклучоци токму околу она они работи за кои зборуваме. И добро е што еве го правиме тоа така. Повелете, добар ден. Добар ден, добро вечер. Поздравувам, повелете. Ало? Да, се слушаме, повелете, во програма сте. Да. Па вака, значи краток одговор на прашањето дали се потреби предвремени. Секогаш се потреби предвремени кога во една држава ситуацијата налага да се преземат титни мерки, како што е сега во нашата моментално Македонија. Така да, одамна се потребни предвремени избори, добро е да ги има на секој година дена, затоа што така може да ќе има подобро функционирање на целото општество и држава. Кога гледаме какви све афери се случуваат, почнувајќи од, нели, од референдумот прво, так, кој што пропадна и со кој што се даде од народот јасна порака до оваа власт,
во која насока треба да се движи, дека не треба се распродава и раскрчмува македонштината која што е со крв здобиена, значи крв е лие на 40 години и уназад милениуми, за да успееме да го земе ова парче, земја и да обстоиме како народ и нација, и сека некој ќе ми кажува северна, јужна и така натаму. Значи, коските се закопани во ова света земја Македонија. Тоа на сите македонци нека им стане јасно, зашто никаде нема да отидат и да најдат Македонија друга држава во светот. И треба да ја чуват као зеница во окото. А за изборите што се однесува, пак ќе кажам, секогаш се потребни, кој ќе видиме дека хаос се случува, криминал, корупција од невидени размери, кога нема правда во ова држава. Значи, каде е правдата, каде е мирот? Хаос на улици, хаос сегне, криминал од света. Ужас, невиден. Па не предвремени, треба подхитно техничка влада се преземе преин да ја нормализира состојбата. На што личи ова со енергијата, со глупости што се најавуваат? Не чека хаос, човече, ние се занимаваме овдека со безвезни работи. Так, ви благодарам, ве поздравувам. Повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден и со поздрав до тебе и до редакцијата. Благодарам. Повелете. Многу внимателно го слушав господинот Мицковски и неговото барање за предвремени избори. Тоа е во ред, тој што го бара. Тоа е политичко барање. Не видов во него државничко барање. Зошто? Затоа што не кажува што ако имаме предвремени парламентарни избори, па сега како ги реши актуелните прашања. Тој вика дека треба успешно да ги реши проблемите со кои се соочува нашата држава. Е, како ќе ги реши? Ајде, тука е здравствената криза. Како ќе ја реши? Како ќе го реши недостатокот со енергија? Како ќе ја реши економската криза? Па тоа не се само македонски проблеми, тоа се светски проблеми. Значи, тој бара нешто, меѓутоа не подкрепува со одредени програмски решенија. Исто е како во предизборието, кога велеше дека не го признаваме, нема да го признаваме пред планскиот договор. Ама сега што испадна? Дека го признаваат. И какви се реакциите од Грција за таа? Исто тоа е со Бугарија. Едно зборуваа, а сега еве ги реакциите од Бугарија. И сега како ние тоа ќе го решаваме? Значи треба, ако се зборува нешто пред граѓаните, треба да се има граѓанска, односно политичка одговорност за таа работа. Не сум за предвремени парламентарни избори. Благодарам за... Да, со задоволство. Ви благодарам за јавувањето. Ви поздравувам. Добар ден, повелете. Добар ден. Поздрав до вас, повелете. Отав. Да, се слушам. Аха, повелете. Сега вака исто. Убаво кажа тоа за Источна Македонија. Еве, они програмата има за економијата и за земјоделието Македонија е градна земја. Еве, се тоа на Вујќи му стара таму во Оризот, не е оздејат и не е платен. Жито не е платено. А Министерството за финансии кажува, че му качува платен на полицијата, на обвинителство и што ти знам ја сега. Пари треба да се дадат најповеќе по земјоделието или во спасивно ќе биде кошничката празна во Пелагонија успева се сонцу глед. Сега во таа Пелагонија целија расат. Сета земја е така прелоко се расат. Во Каварна си гројто остана по нивито за овија 21 доска врнеше една недела. Пија се тоа, убаво кажа тој очи. Треба финансии да се дават најповеќе во земјоделието, во агрот и во економијата. И со таа урбана мафија треба да му се забрани мораториум да се стави во Скопје. Тој Давков кој ќе сега отвори там Преговски центар, ќе сајам од стариот човек. Абе треба посетно и тие да го ватат, не? Не може 30 маркети во Скопје да иде. После здравството, не може сето во Скопје, ние немаме во Каланаци очен доктор.
не само Вакаварнаци, па со Декетче и Патрамци едно втори да живеят в Куприев, Вакаварнаци и у Исуса Македонија. Убаво каза той от всички му заблагодарувам. Дам от тебе да се инвестира и затова майте бегат, те сакат да работят. Не субвенции, какви субвенции, ако е пазарна економия, без пазарна економия да има и за явната администрация. Полицията има да големи това. Така, ебе, изтече времето ви, благодарам ве, поздравувам. Добар ден, повелете. Добар ден, исто да ви се слушам. Да, се слушаме одлично, повелете. Е, прво да му одговорам, не дека го брана Мицковски, дека имал 12 централи земено. Mm-hmm. Ајте, молам, ние 12 централи, хидроцентрали, немаме сите во Македонија, значи само се пресат глупости. Mm-hmm. Реков, не го ценам како водачна партија, меѓутоа, дали се неопходни предвремени парламентални избори? Абе, што да ви кажам? Истото па истото ќе се вртиме. Абе, дај нека застара тие на што ВМРО и СДС, нека направат како што треба за ова држава и нека и закопат тие секирите. Дали ние се свесни дека трети партии ние водат државата? Кој е Заев? Каков Заев? Заев не е никаков крив тој. Тој е премиер. Шо е крив тој? Не е тој премиер, Артан Груби е премиер. Не може врзан подписива, тој ако кажи, ја веќе речи за прилеп да се направи тоа, тој не подпишува. Уште ли не е свесен народот да се свести дека треба тоа една партија да се слее? И мене ме чудат другиве националности, зошто спијат додека албанците си прават футбол со Македонија. Јас го поздравувам Али Ахмети, секоја му чест, кажа во едно негово интервју, кој рече дека веќе политичари ми ја нудат Западна Македонија. Па не е будала да ја земи Западна Македонија, ко може цела да му ја дајме на тафта. Ето се работи со македонскиот народ. Али тоа изгледа Западо многу јако добро го форсира, ВМРО и СДС, да бидат разидени партии и само да се уништува македонскиот народ. Што ќе правим уавет сега? Уште ќе правим за преспански договор. Се знае, јаве. Се подпишува и се кажува, ти мене ми даваш то, јас тебе ти ја давам то. Како го подпиша Заев? Слепа улица, будала работа. Добро, ајде да одбегнуваме такви термини. Благодарам. Добар ден, повелете. Добар ден. Ало. Повелете, во програма сте. Почет, господине. Е, благодарам ве, поздравувам и јас исто така. Први одма да ти пошто ми е криво неколку дена не можам да добијам. Подршка за твојата работа, генијална работа и нешто ново што луѓево, пошто не видел... Заедничка, ете да, наша работа. Благодарам. Е, во врска со дали се неопходни предвремени парламентарни избори. Тоа ќе го кажат Војко Сеп, односно, јас со таа теза и досега не ми излажала таа интуиција, дека како што беше за 2001 година, не ли беше широка коалиција? Так, не знам да, да, да. Беше. ВМРО и СДС ги соба, им кажа, од утре ќе бидете широка коалиција и ти ќе правиш ова. Жално е што ние уште, ама добро, ние едно време викаме за несување на кривина и не било кривично делото. Жално ние многу големи, ние од нас зависи све, од нас не зависи. Она што од нас треба да зависи, треба да слушаме. Од тоа од нас зависи да спроведуваме она што ќе го кажат и нешто ако можеме ние. На господинот што стално се јави од полицијата, тој Аспарух, мислам ја го поздравувам, мислам дека е од Костинат, кажа дека е капиталистичка земја и затоа вака било. Да, во капитализмот, ама нема администрација 180-190 тилјади ова администрација. И војна, срина, свите пикнати на во работна мислам во работничка книжка нема него на ова на транзакцијска сметка стигаат пари. Што значи во врска со ова сигурно некој добро размислува и тоа ќе го направи што го замислил. Ние само треба да слушаме и да не се мразиме, гледам дека овие 2-3 дена таква агресивност и према тебе што треба да ти се извинат затоа што ти нити си дошол овде када некој ти вика, ниту пак нешто си, ни имаш некоја страна за земјено.
Ма ви благодарам, но лошото однесување на поединците ги расипува нивните добри манири, ако мислат да бидат добри. А ако не се, тогаш и онака не има местото тука. Но, дали се необходни предвремени парламентарни избори? На изглед, може би едноставно прашање, но воопшто не е едноставно, особено не е туку така за да се каже со да или не. Еве и во ова денешна емисија имавме практично изедначено за да или не, иако веламе тешко, но некои од вашите одговори, односно анализи се, дали конкретна програма не се нуди ништо, дали зависи условно од Вујко Сем, како ќе ги реши проблемите, дали е политичко или државничко барање, не знамо, типот бутни паричка избори, ние се вртиме во круг. На вистина, комплицирано е во насока затоа што ако некој каже дека изборите се празник на демократијата и што почесто се излегува на избори, дотолку повеќе, тука имаме една навистина деликатна ситуација. Имаме ситуација со многу загрижувачки моменти и висок јавен дол, коронавирус, енергија и така натаму, да не должиме, но и евентуално, токму заради ургентноста на сите тие работи, со нови избори, ќе дојде и до застој додека се формираат нови институции. Во исто време, исто така, алармантно се троши на политички кампањи, имајќи предвид па и дека ние сме во некоја константна изборна кампања. Така да одговорот и тоа како деликатен, ќе видиме како ќе оди, но ако поидеме од фактот дека изборите се чувар на демократијата, треба да се води сметка тие тоа и да останат. Значи, по изборите да се постави камен темелник на кој ќе се дзида и понатаму државата, а не тој камен да ни стане камен околу врат. Околу вратот, да. Ви благодарам, почитувани, ви посакувам пријатно попладне. Останете со Централниот дневник во 17 часот. Довидување.